Κάθεδρα σε Χαιματολόγια, професор доктор Ирина Пановска Ставридис, почитувани председатели на Сдруженија, организацијски директор, многу почитувани професори. Драги гости, дозволете најнапред да ви искажам благодарност за поканата да бидам дел од третиот конгрес на хематолози, собир на кој ќе се дискутира за најновите достигнувања во полето на хематологијата, односно гранка која се занимава со третирање на заболувањето на најскапоцената течност, и тоа е крвта. Секоја држава која сака да напредува и да се развива, единствен начин тоа да го стори е да вложува во науката, истовремено и во технологијата, и во иновативниот пристап за решавање на одредени проблеми. Научните работиници во нашата земја имаат знаење и желба за истражување, а владата и Министерството за образование и наука се тука да им излезат во пресред при реализација на големиот број научно-истражувачки дејности. Во изминатиот период го зголемивме буџетот за наука преку финансирање на научно-истражувачки проекти од јавен интерес и лабораториски ресурси, докажавме дека сме отворени за соработка со сите заинтересирани страни и научни соработници. Силно го потикнуваме и учеството во регионални иницијативи и меѓународни програми за наука и истражување. Особено сум горд на фактот што Клиниката за хематологија беше и е дел од меѓународниот научно-истражувачки проект од областта на COVID-19, пандемија која на момент го запре светот, но не и науката. Тоа е уште еден доказ дека нашата држава стреми кон врвни светски научни достигнувања кои имаат примена во актуелниот момент. Верувам дека овој конгрес, на кој ќе бидат представени најновите достигнувања во областта на хематологијата, ќе има и одлична едукативна можност за сите инволвирани за унапредување на клиничката пракса во земјата во третирање на хематолошките заболувања согласно на новите светски протоколи. Ви посакувам успешна работа и нека биде максимално искористена ова одлична можност за соработка и размена на мислења и истовремено искуства со реномирани светски центри за хематологија. Благодарам многу. Professor Kalina Stardelova, the president of Macedonian Medical Chamber, will address the audience next. Thank you. Respectable Minister of Health of Republic of North Macedonia, Dr. Fatmir Majiti, Respectable Minister of Education and Science of Republic North Macedonia, Associate Professor Dr. Ijetan Shakiri, Respectable President of Macedonian Hematology Association and Director of University Clinic of Hematology, Professor Irina Panovska Stavridis, Respectable President of Macedonian Medical Society, Professor Goran Dimitrov, and Respectable Academic Dimitar Efremov, Respectable Guests, dear colleagues. On the behalf of Doctors' Chamber of Republic of North Macedonia, it's a great honor to welcome you to the third Congress of Macedonian Hematology Association with international participation. The field of hematology has been one of the areas in medical science that had made a significant breakthrough to the past period, resulting in a better achievement in treatment of hematological disease. This Congress has gathered the leading world hematologists, which is a unique opportunity for exchange the most recent findings and emerging concepts, as well as multidisciplinary approach in diagnosis and treatment of our patients. A multidisciplinary approach in the treatment and dealing with the high rate of complications and challenges of these diseases will be promoted. It's also a unique opportunity to learn and interchange experience while propounding a specific area of experience. This event contributes to career advancement, a treatment of patients, and more successful health outcomes, which is very important in the post-pandemic world. The scientific program featured invited lectures, debate, and open discussions,
and all to the purpose to promote in-depth analysis for important recent developments in the field of hematology. I wish you a successful Congress. Thank you. The president of the Macedonian Medical Association, I kindly ask you to address the meeting. Почитувани колешки и колеги, почитувани дами и господа, почитуван министр за здравство доктор Фатмир Веджити, почитуван министр за едукација доктор Јетон Шакири, почитувана председателка на Македонската лекарска комора професор доктор Калина Старделова, почитувани колешки, колеги, почитувани директори на институции и нормално почитувани домакини професор Ирина Пановска и професор Димитар Ефремов, академик професор Димитар Ефремов. Со огромна задоволство и чест сум тука на овој трет конгрес на Македонската асоцијација на хематолози, кој што гледаме во голема, со големо учество и кој што ги продолжува традициите на науката и на сите оние дејности кои што ги изведува не само клиниката за хематологија, него и бројните здравствени институции каде што е вклучена оваа специјалност. Македонското лекарско друштво со своите 83 струкови професионални подрачни единици чекори во својата 78 година на постоење како најголема професионална и најстара здружение на лекарите во Македонија. Меѓутоа, треба да ве подсетам дека не почнало све во 45-та година, заради тоа што на оваа територија, без разлика како се викала, дали се викала Вардарска Бановина или било која друга, постоеле доктори. За жал, во мал број. Зашто? Заради тоа што во 1911 година е формиран првиот модерен медицински факултет, тоа е факултетот и универзитетот Хајдар Паша, каде што се формирале модерни доктори, учеле модерна медицина, а веќе во 1919 со формирањето на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците имаме податок од првиот конгрес дека на територијата на Вардарска Бановина околу 60 лекари. Во периодот измеѓу двете војни имало менување на демографската структура, имало многу голем број кои што иделе работеле на други места, меѓутоа Советската обавештајна служба која дошла на гости во јули 1945 година кажува дека има 61 доктор и 30 сестри во Народна република Македонија. Еден месец после тоа се формира Македонското лекарско друштво, кое што ја носиме традицијата негова и ќе продолжиме, кое што од тогаш, од тие, да речеме, 60 доктори, нараснува на огромен број, значи огромен за сегашен број, 12.000, 14.000, сме достигнале дури и до 16.000, за да во последните 10 години тој број рапидно паѓа, така да некаде имаме околу 6 до 7.000 доктори. И работата е тоа дека целата дејност на нашето оформување, на нашето здружение е две, со статутот кој што е изменет за да биде компатибилен со европските здруженија во 2002 година, а тоа е организирање на континуирана медицинска едукација, која што ја има во секоја земја во светот, и второ, зачувување на честа и угледот на докторите на во нашата република. Ние можеме да се пофалиме дека еве во постковид ерата дека имаме организирано нашите струкови подрачни здруженија повеќе од 240 вакви состаноци, конгреси, симпозиуми и тоа во 2022 година. И овој настан гледам дека ќе биде убав, интересен и дека ќе заврши со да така наречена плодна размена на искуства научни, меѓутоа и со добра забава. Затоа им благодарам на организаторите за организацијата на ваков настан и ви пожелувам добар успех.
Благодарам.